Првиот уписен рок на сите 11 високообразовни институции кои што функционираат во рамки на Битолскиот универзитет заврши. Вкупно се запиша на цел Битолски универзитет 1100 студенти. Запиша и Биотехничкиот факултет во Битола. Нарете вториот уписен рок кој што ќе се одржи од на 1 и на 4 септември. Денеска гостен во интервјуто на Актуелна Тера е професор доктор Љупче Кочески, декан на Биотехничкиот факултет од Битола. Добро дојдов на програмата на Тера Телевизија. Добро ве најдов и благодарам за посетата во просторите на Факултетот за биотехнички науки во Битола. Како што кажав, првиот уписан рок заврши. Нарете вториот, кој што вие вратите за идните матуранти и ги отварате на 1 и на 4 септември. Зошто се поставува прашањето, зошто за матурантите изборот да падни на Факултетот за биотехнички науки? Па, пред се, Факултетот за биотехнички науки во Битола е, ајде да кажам, најстарата високообразовна институција во Битола. Датираме од 1960 година, така да многу е постара дури од постојањето на самиот универзитет. Тоа значи дека Факултетот за биотехнички науки во Битола има една долгогодишна традиција, која што започна со Високата земјоделска школа и која што успешно ја надградивме на како Факултет за биотехнички науки во Битола. Денес на Факултетот имаме 4 студиски програми кои што функционираат. Тоа е она наследството од Вишата земјоделска школа. Сега е прерасна во студиска програма зоотехника, која што од оваа година морам да напоменам дека ја акредитиравме како 4 годишна, затоа што до претходната година беа 3 годишни академски студии, од оваа година се 4 годишни академски студии, на која што студиска програма можат да се запишат и оние кои што завршиле 3 годишни да ги дозавршат, да добијат да се стекнат со право на освојување на 240 кредити и со тоа да им биде овозможено уште подобро вработување на оние места кои што ги имат пред се во државната управа. Која студиска програма е најатрактивна за идните матуранти, која ќе направите една ретроспектива за минатите години и еве во однос на првиот уписен рок кој што веќе помина? Па сега не би сакал јас да кажувам од овој аспект која е најатрактивна. Ако мене ме прашувате, сите се атрактивни студиски програми. Спомнав зоотехника, тука се студиските програми по агроменеджмент, студиската програма за квалитет и безбедност на храна и студиската програма технологија на анимални производи. Зошто велам за мене се сите атрактивни? Затоа што пред се сите тие програми овозможуваат едно целокупно, заокружено производство на она што за што сме ние специализирани, а тоа е анимални производи. Значи, од нива до трпеза. Сите оние аспекти на преработката на храна ги опфаќаме. Е, сега, кога зборуваме за најатрактивно во однос на запишувањето, морам да кажам дека сепак студиската програма квалитет и безбедност на храна е, би рекол, најатрактивна, затоа што е најнова студиска програма. Таа е студиска програма која што започнавме од 2013 година и сега за сега е најатрактивната студиска програма, меѓутоа не значи дека и другите се студиски програми кои што немаат своја атрактивност, затоа што реков ги опфаќаат сите тие аспекти на производството на храна. Општото мислење е дека дипломираните студенти по завршувањето, значи, тешко го наоѓаат своето место на пазарот на трудот, а тоа во голема мера има поради слабата практична настава која што се изведува во текот на 4 годишниот образовен процес. Што е она што вие го преземате во тој план? Каде вашите студенти ја одржуваат практичната настава и колку сте подобрени на тоа поле? Тука морам да напоменам дека уште од своите почетоци, па и до денес, Факултетот за биотехнички науки во Битола на вистина се грижи за практичната настава. Тоа можем да го подкрепам со фактот дека пред се имаме голем број на лаборатории, во кои што практичната настава од оној лабораторијски дел може да извршуваат во нашите простори. Тука би ја спомнал лабораторијата за хемија и биохемија, лабораторијата за млеко, лабораторијата за месо, лабораторијата за микробиологија, лабораторијата за екстракција на етерични масла, која што е онака малку повеќе и апликативно ориентирана, меѓутоа и тука може да се запознат
нашите студенти со опремата, апаратурата и да работат на таа опрема, ако се нормално што се однесува до делот на научната работа и апликативната работа во она што означува испитување на одредени хранливи материи. Значи, тука сакам да кажам дека делот во лабораториите за млеко и лабораторијата за месо практично можат да произведуваат производи, значи млеко, сирења и млечни производи, во лабораторијата за месо обработка на месо и делот месните производи, меѓутоа не застануваме тука, затоа што во делот на практичната работа ние имаме подпишено договори со најголемите компании од агропрехранбениот сектор. Во делот што се однесува повторно тука на анималните производи, тоа се млекарите и кланиците, каде што во текот на летниот распуст, а исто така и во текот на семестарот, ги испраќаме студентите на практична работа во овие компании. Тука морам исто така да напоменам дека ваквите договори не значат само практична работа во смисла да одат и да се вратат од млекарите, туку навистина да работат. Зошто го велам тоа? Затоа што и овие компании, нашите договори се такви според нивните барања, каде што искажуваат потреба за доаѓање на вакви студенти, каде што ги наоѓаат и нивните идни луѓе кои што би се вработили. Значи, оние студенти кои што ќе се покажат и на практичната работа, имаат навистина големи шанси веднаш после завршувањето и да бидат примени од таквите компании. Квалитетот на еден факултет го диктираат многу параметри, едни од основните и атрактивните студиски програми кои што ги нуди факултетот и секако меѓународната соработка која што имате, надворешната меѓународна соработка. На кој и на каков начин ги имплементирате овие две суштествени нешта? Па така, квалитетните или атрактивните, би рекол, студиски програми, тука малку тој збор ми е многу, ајде, како викат fashionable, не би се сложил за атрактивно. Атрактивно би било студиска програма, спрема мене, она која што можат, со која што студиска програма можат веднаш да најдат работа и која што се бара на вистина на пазарот. Нашите испитувања се такви дека за овие профили кои што ги споменавме, на вистина има потреби на пазарот. Тука морам да споменам дека за жал на одредени студиски програми, иако потребите се на вистина големи, имаме се уште мал број на студенти кои што се запишуваат. Тука би ја спомнал и студиската програма за зоотехника, каде што спрема мене, секој еден фармер кој што сака да се занимава со фармерство, би требало најмалку да има завршено, да има завршена оваа студиска програма. Во другиот дел од прашањето, за меѓународната соработка, нашата меѓународна соработка е наистина добро изразена, пред се преку размената на студенти. На универзитетот можам да се пофалам дека ние сме единица која што редовно сека година постојано испраќа студенти на меѓународна размена, така да нашите студенти одат тука многу повеќе во околината, со оглед на јазичната бариера која што има ако би оделе на друго место, затоа што ние имаме подпишено договори со универзитети од Франција, од Белгија, од Унгарија, меѓутоа, ако одиме таму, веќе јазикот е малку поголем проблем, меѓутоа, за Словенија, Хрватска и Бугарија, навистина имаме голем интерес на студентите и секоја година испраќаме наши студенти на овие универзитети, каде што можат да се запознаат со студиските програми, да стекнат нови знаења, нови искуства, да ги пренесат тука и на тој начин да се зголеми таа и нашата понуда. Меѓутоа, не е само соработката во испраќањето на студенти, туку соработката е исто така и на полето на научната работа, така да ние имаме подпишено договори и за дополнителна соработка со овие универзитети, меѓутоа исто така и за соработка во делот на испраќање на студентски конференции, каде што студентите наши учествуваат на студентски конференции
ги можам да напоменам дека освојуваат и добри резултати, затоа што сепак кога се води на студентска конференција и се вреднуваат, се бодуваат и се освојуваат одредени места, така да во годините наназад имаме освојувано и први, втори и трети места на сите оние студентски конференции каде што одат. Јас ви благодарам за гостувањето на програмата на Тера телевизија. Се гледаме нареден пат со резултатите после вториот уписен рок и многу успех. И благодарам и вас на посетата и се надеваме дека резултатите ќе бидат задоволителни во делот на оние кои што се можностите, затоа што знаеме дека од година во година се повеќе и повеќе се намалува и бројот на матуранти, а тоа е и она потенцијално кое што ние можеме да го примиме на факултетите, меѓутоа сепак бројките во првиот уписен рок кога ги задржуваме на истото ниво од претходните години, сепак сме задоволни иако се би рекол не исполнети очекувањата колку што би сакале ние, меѓутоа сепак она што реков, задржувањето од минатата на минатогодишното ниво е сепак некој добар показател. Ви благодарам уште еднаш.